Во тек е првата фаза од превентивната систематска дезинсекција за уништување на комарците на подрачјето на општина Битола, која спроведуваат екипи на Центарот за јавно здравје Битола во периодот од 4 до 8 јули. Запрашувањето се врши во вечерните часови од 19 до 2 часот со апаратура за УЛВ ладно запрашување, со кое се опфатени зелените површини на целото градско подрачје и периферијата на градот, предвидени со планот и програмата доставени до општина Битола. Нова прва фаза од дезинсекцијата и предходеше ларвицидно третирање на каналите низ Битола, кои се главно жариште за развој на комарците. Ларвицидно третирање уште во еден или два наврати ќе се спроведува, негде измеѓу овие третирања теристички од земја, иначе предвидени се и со јавната набавка и со договорот кој имаме со општина Битола во четири фази да се спроведат од теристичката дезинсекција, и тоа ќе биде сосема доволно и адекватно за да се преземат сите тие мерки, значи да задржиме на висока еколошка свет, хигиено-епидемиолошката состојба да е мирна и стабилна во овој дел на Македонија, како што досега впрочем и била, и да имаме една високо квалитетна заштита. Против епидемиските мерки кои се наложени од Министерството за здравство и кои се законска мерка на локалните самоуправи, на територијата на град Битола се спроведуваат од почетокот на февруари, се со цел да се спречат одредени болести кои ги пренесуваат комарците. Веснил вирусната инфекција е, која исто така како вектор ја пренесуваат комарците, е актуелна. Македонија од 2011, кога имаше првиот случај, Битола имаше 2012 случај исто така на третира, значи на веснил инфекција. Така да тоа беше сето со цел, велам, да се елиминираат овие постапки. Исто така тука е лаймската борелиоза, болест која пренесуваат крлежите. Здравствените власти апелираат пчеларите да ги заштитат пчелните зедници во периодот и неколку часа по запрашувањето и напоменуваат дека препаратот со кој ќе се изврши запрашувањето не е штетен за луѓето и животните, односно за водата и почвата.